Денес се одбележува Светскиот ден на борбата против ракот, а директорот на Фондот за здравствено осигурување, Сашо Клековски, изјави дека акцелераторот во Клиничка болница Штип никогаш нема да проработи. Во Штип, веројатно, никогаш нема да се стави во употреба акцелераторот, пошто бункерот не е изведен соодветно. Македонија во жестоката битка со тешката болест се соочува со огромен недостаток на онколози, физичари и хематолози. Сегде ситуацијата е прилично лоша. Значи, имаме околу тресетина онколози вкупно во Македонија. Имаме по два онколози во 8 септември во Битола, по еден онколог во Штип и во Тетово, така да во основа реално може да рачунаме евентуално на 8 септември и Битола. Физичари има само во 8 септември и во Битола, така имаме дваесетина хематолози вкупно во Македонија, нема ни еден хематолог надвор од Скопје. Ако Ракот најчесто е со фатални последици по животите на болните и од него годишно умираат по 10 милиони луѓе во светот.